Значи, таа постапка веќе прекинува, нема да се спроведува, заеднички ќе продолжиме да изнаоѓаме други начини во решавање на проблемите на граѓаните и во тие проблеми што ги имаме од областа на канализацијата, водата и третманот на отпадните води. Иако е разработен овој модел, се гледани сите позитивни и негативни аспекти, ние не застанавме тука. Значи, продолжуваме да бараме активно средства од други фондови, веќе имаме аплицирано и во Транспорт и врски, и во меѓународни фондации каде што даваат средства за такви намени. Така што тука не застануваме, меѓутоа тоа е потешкиот пат и веќе знаеме дека наназад 30 години, доколку било лесно да се добијат тие средства, досега ќе сме имале ние канализациона и водоводна мрежа онака како што заслужува Дојран како туристичка дестинација. Меѓутоа гледаме дека тоа не е така едноставно и лесно и цело време се трудиме, бараме решенија како тоа да можеме на најбрз и наједноставен начин да го решиме.